Тенеска се одржа деветата седница на Советот на Община Струмица. Имавме 38 точки на дневен ред. Имавме предлог за даване за согласност на регионална, за основен на регионална депония и потребната инфраструктура за Игрушичен Плански регион. Та е много значена точка, бидеќи знаеме дека проблемот со регионалното собирање на отпад. Беа предлог од одлуката за отогиоене на патничко возило. Исто така имавме годишни сметки со финанси извештај на сите средни и основни општински училишта. Годишна сметка со финанси извештај за музичко училиште Бороджони, за детската градинка. Исто така имавме годишни планови за вработување за дом за деца и млади, годишен извештај за спроведување на програмата за развој на Игрушичен Плански регион за 2015-2019 година, за 2018 година, годишен план за вработување на Струмица газ, годишен план за вработување на паркиралишта Струмица. Исто така имавме финансов извештај, годишен план за јавно претпријатие за комунални дејности Комуналец и неколку други одлуки што се односува за јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец. Имавме и неколку точки од областта на урбанистичката планска документација за проширување на плански офати. И можам да кажам дека седница на Советот за мене неочекувано помина многу брзо. Имавме важни точки на дневниот ред. Меѓутоа, иако нема забелешка никаква во однос на годишните финансиски извештаи на општинските институции, советниците од ВМРО ДПМН гласа воздржено. Иако, еве напоменувам еден пат, нема никакви приметби. Па затоа и седницата заврши многу брзо.